Кампањата на Бајден ги стави репродуктивните права во центарот на председателските избори. Подпредседателката Камала Харис водеше кампања во Флорида на денот кога стапи на сила новиот закон за абортус во сојузната држава. This is a fight for freedom. Ова е борба за слобода, фундаменталната слобода да се носат одлуки за собственото тело, а нивната влада не треба да им кажува што треба да прават. Новиот закон за абортус на Флорида е меѓу најрестриктивните на државата и потекна иницијатива за гласање да се стави правото на абортус во државниот устав. Американските сојузни држави носат свои закони за абортус, бидејќи одлуката на Врховниот суд од 2022 година стави крај на федералната заштита на абортусот. Трамп назначи тројца од шесте судии кои одлучија за тој случај, а Харис вели дека гласачите треба да го повикаат на одговорност. Низ нашата држава, сведоци сме на целосен напад од сојузна држава до сојузна држава врз репродуктивната слобода. Треба да разберете кој е виновен за ова. Ова го направи поранешниот председател Доналд Трамп. Иако Трамп вели дека новиот закон на Флорида оди предалеко, тој редовно ја зема заслугата за овој пристап кон абортусот низ американските држави. Тоа е волјата на народот, објаснува во видео на социјалните мрежи. Сојузните држави ќе се разликуваат. Ќе имаат различен број недели, а некои ќе имаат поконзервативни закони од другите. И тоа е она што ќе биде. На крајот на денот, сето ова е волјата на народот. Мора да го следите своето срце, или во многу случаи, вашата религија или вашата вера. Во клиниката за женско здравје во Форт Пирс, Флорида, оваа пациентка стравува дека новиот закон значи дека повеќе млади жени ќе умрат. Искрено мислам дека тоа значи многу повеќе смртни случаи, бидејќи 6 недели не се долго време. Чувствувам дека абортуси ќе има, без разлика дали тоа се случува легално или нелегално. Ќе се случи, но само ќе биде небезбедно. Собственичката на клиниката, Кендис Дај, вели дека имало наплив на пациенти пред новиот закон за абортус. За неа забраната од 6 недели е премногу рестриктивна. Многу девојки дури не знаат дека се бремени до шестата недела. Тие мислат дека се 4 недели, бидејќи се уште не добиле менструација. Откако ќе направиме преглед со ултразвук, се утврдува дали тие се во шестата недела, а пациентките треба да бидат прегледени во два различни дена. Надвор од клиниката, демонстрантите против абортусот се обидуваат да се поврзат со секоја жена што влегува во неа. Тами Холи го споделува своето искуство. I'm here because abortion has hurt me. Овде сум затоа што сум повредена и секако не сакам да гледам други жени повредени од абортусот. Влегуваат низ вратата и никогаш не излегуваат исти. Без разлика дали се обидуваат да продолжат со нормален живот, никогаш нема да бидат исти. Иако прекинувањето на абортусот мотивира многу републикански гласачи, Трамп се чини дека е свесен за политичката чувствителност на ова прашање во тесната председателска трка. Always go by your heart. Секогаш одете по вашето срце, но ние мора да победиме. Мора да победиме. Ние сме нација што пропаѓа, но повеќе не можеме да бидеме нација што пропаѓа. Ќе ја направиме нашата нација одлична. Харис вели дека републиканските сојузници на Трамп во Конгресот сакаат забрана на абортусот на национално ниво. Трамп рече дека тоа не е необходно сега кога сојузните држави можат да донесат свои закони за абортус.